Државно првенство во футсал за основни училишта, чиј домакин беше Кочани, се одржа во спортската сала на основното училиште Никола Карев. На годинешново првенство учествуваа четирите најдобри екипи од државата. Екипата на основното училиште Коле Канински од Битола, основното училиште Байрам Шабани од Куманово, основното училиште Браќа Миладиновци од Илинден, Скопје и домакинот основното училиште Никола Карев од Кочани. На ова првенство земат учество четирите најдобри училишта од Македонија кои по пат на квалификации и на елиминации преку општински, зонски и меѓузонски надпревари стигнаа на завршницата, односно на државното првенство кое оваа година се одржа во основното училиште Никола Карев од Кочани. Бидејќи голем број од девојчињата се активни фудбалерки во женскиот фудбалски клуб Кочани, ние се надеваме дека ќе се представиме во најдобро светло и дека ќе освоиме едно од првите три места. По интонираната химна на Македонија, присутните на отворањето на Државното првенство ги поздрави веде директорот на Кочанското училиште Благојче Стојановски, градоначалникот Димитровски, како и председателот на Федерацијата на училишни спортови на Македонија Александар Туфекџијевски, кој што го прогласи првенството за отворено. Училишниот спорт е основа за сите други спортови, односно овде имаме еден масовен приот, имаме едно учество на сите спортисти и од тие спортисти се врши една селекција за да може да се изберат врвните спортисти. Од овие денеска што настапуваат, сигурно ќе имаме утре репрезентативци по сите категории, и во младинските, и во понатаму и во сениорските. Тренерот на кочанската екипа рече дека со оглед на спремноста на девојчињата очекува победа, но резултатите ќе се знаат откако ќе заврши и последниот надпревар од одигрувањето.